Недостасуваат луѓе, треба подобра организација, подобра стратегија и тактика на гаснење, особено на шумските пожари, опрема и дополнително луѓе. Во урбаните средини, особено во Скопје, сметам дека имаме солидна противпожарна служба. Скопската бригада е навистина добра и покрај тоа што кубури со луѓе и опрема, сепак може да се носат со било кој пожар во урбана средина. Тоа го покажаа на дело многу пати. Ние дневно имавме по 15, 16, 20 пожари ова лето, кои што тие самите ги гаснеа со нивната релативно застарена опрема, но работата се менува кога гори шума, кога гори на отворен простор, кога вегетацијата е многу сува, кога дува ветер. Тоа бара посебни познавања, токму поради тоа со сите странци кои што беа на помош во нашата држава, побарав помош и во обука, во инструктажа, при тоа да дојдат овде инструктори или да отидат наши луѓе кај нив на обука. Значи, на нас ни требаат луѓе кои што ќе знаат да командуваат на терен, кои што ќе направат тактика како да го изгаснеме пожарот. Големиот пожар во Берово, Пехчево, Делчево, значи се простираше на сите општини, едноставно е тежок за гаснење, многу поорганизирани држави, многу помоќни држави, кои што имаат неспоредливо повеќе опрема од нашата, не успеа да изгаснат вакви пожари.